Даница Левкова, втора година, Средно обштинско училище, гимназија Славчо Стојменски, Штип. Добра вечер, почитувани дами и господа. Дали знаете дека имаме по две мајки? Едната е нашата, дома што не чува, а другата е под сонцето. Така ја вика сиот свет. Светела, имала идеална клима, била патот на свилата. Народот бил насмеан, гостопримлив, храната била превкусна. Уште малку чекам и Хамлет ќе станам. Ништо не разбирам, ниту гледам, ама чувствувам дека меѓу нас убиец има. Да се биде или не, со голема Македонија. Овде е мрачно и мрак ме обвива, темна мгла земја покрива. Еј, народе, мајка ми се вика Македонија, а тебе, аве, Цезаре, те поздравувам од името на оние кој денонокно ги газеш како живи лешови. Те поздравувам и од име на младите кои сега се на аеродромите во Скопје или Охрид и се молат да ги пуштат со неважечките пасоши. И знаеш што? Нема да се вратат. Имаат пасоши. Те поздравувам и од име на мајката работничка, она згугулена со наведната глава над машината, со бела коса, оти нема ниту време, ниту пари да се придотера. Оти дома испраќаш со минималец кој треба да се подели на 4-5 усти. А сиротата треба и сметки да плати и облека на децата да им купи. Ама каква и со што, не се знае. Се моли таа денонокно само на Бога, оти само таму и остана слободно место за обраќање. Кога оди во институција, не ја приметуваат, не била дотерана, а пустата бирократија од прекумерно мито почна брендирана да шета. Каде да се обрати оваа обезвреднета жена? Во политичка партија, кај капиталистичка олигархија? Кажете, ајде, каде? Ќе оди сега и веднаш! Боли. Овде ме боли се што гледам, се што живеам. И немојте да мислите дека ви расправам политика. Не, народе, ова не е политика, ова е народната вистина и затоа дојдов. Јас сум народот, вие сте народот. Каде ни се младите луѓе? Знаете? Каде ни се парите? Знаете? Каде ни се лековите? Каде ни се фондовите? Знаеме. Многу добро знаеме, ама просто ни е да молчиме. Не се замериме, да не се навредиме, да не му бркнеме на шефот во око, да не ни избркаат од работа. Ке си потрпиме уште малку и тогаш секако депресијата ке ни затропа на глава. На нас, на јубаво секојдневие, ние да одиме со наведнати глави, одграбавени гробови, вкочанети чекори, песимистички мисли и помалку разговор. Важно ни е што едат соседите, купија ли денес месо, го испратија ли синот на факултет во странство и реновираат ли куќата. Тоа ни е важно. И тогаш ни станува малку подобро, бидејќи сме ја примиле болната духовна храна. Ама не е крив народот, Цезаре. Некој ги тера да живеат тук живот, бидејќи својот го немаат. Нивното секојдневие го крадеш токму ти, Цезаре. Децата немаат книги, колабираат од незнаење, неуки се и гневни. Се тепаат едни со други, фрустрирани се од едни имаат се, а други тонирани патики со скинати палци. Живеат во булинг и од обштеството, и од училиштето, и од другарот. Ја немаат културата, го немаат воспитанието, а впрочем, и кој да им го даде? Дома нема никој, сите се зафатени, едни се на работа по цел ден, а други бројат пари, мито, прикриен криминал. И така училиштето е ринг, домот рингишпи. Македонија е полна со приказни, за жал повеќе тажни од колку срекни. И жалам што сум дел од секакви приказни, понекогаш се срамувам, но понекогаш сум горда. Измешани чувства на едно нормално дете и многу пати мислам, што ако ме голтне безредието, што ако ме голтне сиромаштијата, што ако неукиот ми продава ум? Креации на што ако, на милион начини, но само еден одговор. Прибери си ги мислите и облечи ја ова со голена Македонија, па може би тогаш и Хамлет ќе се спаси.
Погледнете ги овие раце. Мои се и се уште се детски. Тие не се извалкани со невина крв. Тие немаат украдено ни бомбон. Тие не убија пациенти болни од рак. Ова се раце на прогресот и на еднината. Ова се рацете кои ќе облечат оваа со голема Македонија. Да живееш, значи да се бориш. А јас не се предавам. И што да направам друго, освен да ве заштитам и вардам од таткови, непријателот ваш. А тебе, аве Цезаре, те поздравуваат идните борци. И запамети, на ова тло не се сите луди. Некој веќе извадија и пасоши. Ви благодарам.